Ниските откупни цени на краставицата од денеска и на доматот ја преливаа чашата на трпението кај струмичките земјоделци. Велат дека рано градинарскиот род годинава нема да им донесе никаква добивка, а временските неприлики веќе им создадоа големи трошоци. Доматите и краставиците на кванташкиот пазар во Струмица се продаваат речиси за џабе, а очекуваат да паднат цените и на останатите производи. Според нив ова се срамно ниски цени, од 2 динари за килограм краставици до 10 динари за пипирките и доматите за откуп на големо. 2 динара. Краставица, јагод, патиџан и он падна. И не знам дека издржам на крај. Ништо не иде. Репроматери се скапи. Не знам как ќе преживеем. Тот би било на падна сега. Сега се 100 динара врејка. 5 кило. Компиро 20 динара, 15 динара и он пади. Што плани да направи? Не знам как се прави, дека ќе се дојде. Нема износ, што да правам? И така ќе станеме, как ќе најдеме, само мишторијки и така ќе прошли. Одруженијата на земјоделци велат дека веќе стапиле во контакт со ресорното министерство. Пред два дена имале разговор со еден од советниците, а денеска телефонски се слушнале и проблемите ги кажале на министерот Љупчо Николовски, од каде очекуваат во најскоро време да се најде решение за ваквата катастрофална состојба. До вчера и на краставицата од 3 до 5 динара и не се ни купува. Денеска за жал и доматата паднаа на 10 динара и производителите ги извраќаа. И нема откуп по откупните магазини, така да известен е и министерот Николовски од наша страна, од Сојуза на земјоделци, и чекаме да преземат некои конкретни мерки. А не, председателот на Сојуза на земјоделци на Република Македонија, господинот Антаров, Шаклев го запознае, така да очекуваме, значи, да владата интервенира со некои мерки. Иначе ситуацијата е грозна. Информации, нема ништо, тек почнаваме домати да береме, добрејци, прашениково, пиперево, квалитетна домата, меѓу тоа за жал, краставиците исто на тај потек, долгата краставица излезваше за България, сега за стена, градошорци, значи, за синево, добрејци, дабеле и пиперево, и така да катастрофални се цените, земјоделците не може да се покријат трошковите. Земјоделците прогнозираат дека наредниве денови може да поевтинат и останатите производи. Трговците пак настојуваат докрај да искористат ваквата погодност, заработувајќи и по 50 денари за килограм домати, се додека понудата не се зголеми во пресредна поинтензивната берба од пластениците и вртоглавото паѓање на цената, како сега кај краставиците.